Kaže da su prime na snimanje ovakad, kažem kako je, kako je to? Fantastično. Za tebe, kako graciozno. Graciozni li se snimanje? Da, da, da. Pa ja će. Poveli. Ti si majstor diplomiran na FDU. Tak, majstor po... Hausmeister, diplomiran na FDU. Da. Plus, majstor isto, ne znam koji dan, kje mi kažeš, za montaža. Pa, nekoj si posljednji dan. Eto, tako. Tvoje to kuće, kako je napišeno, kaži? Tvoje to kuće... Piješ za kuće stvarno ili što je moja? Ne, pijam za dinosaur. Ne za kuće. Ama ne znam zašto ljudi do tako ne svakijat pogrešno. Cijelo vrijeme suštinata u stvari na Peperminte bilo mi je što slušateljive site što ne slušat ja ne, ovo je radio, tako? Da. Slušateljive, znači što ne slušat. Drago mi je što ja razbirat pesnama i deka posle ете тоа ни беше целта да ги нашите пораки да добијат некоја смисла во главата на нашите слушатели. Така да ако разбрале што кажува кучето и што кажува диносаурусот, у ствари знаеш како? Што сакам цело време во сега да го кажам. Значи ако некој е уметник и црта. Доаѓам. Он црта, така? Он црта. И нема зашто да кажуе после што нацртал, ме разбираш? Си нацртал и нацртал. И си нацртал, нацртано. И кој ќе дое некој да види, вика, и знаеш дека он нацртал тука. И дури во овие абстрактни слики некој кој шо се... Шо ви дае, бе? Шо ви дае, да. Ој, Едвард Монк. Е, тој. Па, шо ви? Сите тие таквите. Знаат, луѓево се толку паметни да сами можат да оценат што нацртал човекот, така да. Мислам дека нема потреба да им објаснуваме, си знаат сами што значи кучето и... А како ти дое Бранка да биде во текстот? Бранка, во песната види, Бранка, знаеш зашто? Затоа што има само една Бранка и песна, и сите луѓе се идентификуваат со неа и се реков, греот сите овие Бранки... Да немаат песна, да браво. Да немаат песна човече, не ли така? А другите има Тамара, има и песна. Тамара, да. И Јајкула има песна, нели? И Јајкула ќе донесе. И Јајкула ќе донесе. И ќе ти подерам и све. А Бранка нема. Нема. Да. Нема. А Јајкули колко? Една е Јајкула, јаш јас. Една песна е Јајкула, ќе победам у ствари. Друго, све е убаво ти кажа. Добро ли е кажа? Еј, направивме многу концерти годинава. Низ цела Македонија, Партали. Па јаче, озбилно се да ми кажеш нешто. Најозбилно. Најозбилно. Си постоите од дам. И си има денја која си верна публика, шо вие верна публика. Така. Сеја одеднаш со хичињава нови се и многу нова публика е донесена. Имаш мал да шо си вика, кај бев тебе до сега е толку време, истите се песните, девојката со Точакот била и порани вамо таму. Како гледаш на тие работи, баш ме занимава нека. Види, уопште не ми е битно што кога тогаш некојаш ете стигнале песните до ушите на луѓето во правата смисла, пошто овде у Македонија све иде постепено и дури мислам дека и многу брзо некако се расшириле работите. Ја чекав барем уште едно 12 години па да се деси нешто. Најмалце. Да, најмалце. Добро е што сега излезе на видело ова и така да мислам дека у рекордно време испадна тоа што некои луѓе може да го прави. Треба да прави... добиете награда за оној newcomer, како се вика? Дебитант. Да. А жалосно, така? Па како не? Како не, Бозо? Шалната, постоиме доста време, а тек сега дознале дека постоиме. Рачуне кука тоа жалосно. Песната на еден ден, шо е? Таа не е измислена, не ја напишавме ја и Пајак. Пајак се има напишано, ние нешто таму препев што му направив. Абе, песната е супер, што се вика. Истори е песна. Да, песна е. Затоа се вика песна. Песна се вика. Да, бе, да. И тек сеа луѓе ова е благодарение на тебе. Сеа е слушна прв пут. Човече, мислам, немаше шанси. Од кога постои? Па постои едно... Много јак. 99-та година. Мене таа ми е умилена од вас. Фала ти, многу. И ти си ни нас умилен на сите. Од вас? Да, од нас, од тебе, од сите, на тебе, ти си ни умилен, знаеш. Зашо настапувате како... Undercover band? Зашо не е, пример,
Си размислува за тоа, пример? Да, сум размислува многу, затоа што ако излеземе како пеперминт... Ке дојдат некој што ќе очекува тоа, да? Да, ке дојдат луѓе, ке викаат, ај отсвирете девојката со точекот, ај отсвирете песната оваа вашата што е... Ај засвирете ми чалги и многу други хитови кои што си ги имаме. Оној што силно љуби. И та, оној што силно љуби. Оној што силно љуби. Да. И, ај, така името на песната. Меракли, ова, јас... Кој е оној стар чумбушли, таа наша прва песна. Сите ќе ја барат и... А као, као Боса Undercover свириме кавери од странски песни, така да... За да не дојде до забуна... Ово што се свири во еден мен, тоа е тоа. Па не, не, не е тоа. Ние свириме на свахили јазик кавери. А ова тука што го свириме кај тебе е сепак на разбирлив некој латински, латиноамерички. Многу луѓе дојдоа да не гледат. Еј, здраво. Ова це публика што... Да, че, да. Не, сакаат и маса. Да, да. Знаеш, јас овдека наредниот пат ќе дојдам облечен како далматинец. Аха, добро. Со далматинска народна носија. Чум, и шлем. Чум. Знаеш дека зборот шајкача, тоа доматинците не го носат, ама сега бакам како што ми струја на свеста, бр бр бр, све што ми доаѓа кај на душа кажам. Шајкача. Добро. Значи, знаеш зашто се вика шајкача, пошто порано било права вака све. И спнукот на дедото му рекол, бе, друже, капава ки ти ја оддува ветер. Друже му рекол. Да, да. И земал шајката, так му е заколол и капата вака станала, уш, уве. Е шајка. Абе, оваква глупост мислам дека никој до сега не ти кажа. Така? Ова мислам дека до сега никој не ти кажал вакво нешто, ваква тешка ноторна глупост. По-глупава... Не постои, брат. Не постои. Мислам... Ова е пајак. Ова е Ана, ова е Бозо. Тие се Пепермин, да воедно и Undercover Band. Донеси ги, донеси ги, не се срами ти. Да, да. Не се срами, слободно. Ей, чајчиња. Джоко, мајсто, бе. Джоко. Они Христо во слободно време и Undercover Band и свират Боса Нова во повеќе скопски и македонски вокали и се врвни, па што ги гледат и во емисија, знаете како свират. Че да видам дали е... Нисто ми ја поштар. И, значи, Ана не е поштар. Немојте која ја гледате на улица, поштар. Не го љуби она тоа многу, многу нешто, мислам, како да ти кажам. Ај, живи здрави, ки играме скриеник? Диграме. На ово уште се снима, така. Знам ја и по глупи работи од ова со шајкачи. Една, кажа. Една. Например. Зошто? Зошто, ако не и воопшто, двајца. И три е три верверицички, ако едната и рече, а тогаш кој? Кој? Но тоа е тега. Тоа е. Јас сум Давид. Овде сум да ги пробам сите можни комбинации со млеко и да кажам дали и колку се добри. Денеска пробувам банана и млеко. Не го бивам. Ама кога ќе го ставиш во блендер, тоа е тоа. Петалачки! Тоа е мојата оценка. Вечерва напијте се чаша млеко за добар сон. А утре, за да ги добиете сите витамини, протеини и минерали што ви треба за напорниот ден. Со оваа екипа, мене ми се многу потребно. Ние доаѓаме до крајот на емисијата, ви одете на Facebook, таму даваме награди, т.е. карти за Балкан Стендап 4 големиот стендап евент. Да. Иначе, ова емисијата во која гости беа Пепермит и Јелена Розга. Јелена Розга. Да дадеме оценка за Јелена Розга. Еве, ја давам петалачки. Пета максимум, пошто ја ви дал 10. Не знам. 15. 15 алачки. Ја ќе дам 2 узунови. Тоа е, знаеш дека ултимативната оценка. Знаеш. Знаеш, така? Знам. 2 узунови дам. Го погодуваме скриениот глик. Медо, дали си машко? Добро. Жена. Жена пејачка. Жена пејачка. Жена пејачка, тоа. Народно? Веќе не ги сака тие. Го приметувам. Одамна веќе не ги. Црна коса имаш? Добро, жена пејачка со плава коса? Аха. Дали можеш да имаш некои
такви спотови. Имаш спотови? Добро, а дали спотовите има кабриолет во некој од спотовите? Не знаеш. Добро, е па дали? Е. Нема. Пази си, кјути. Јутни е. А јас ја мене ми текна одма. Тамара Тодевска. Ја мислам фона силикон иде. О, ништо. Ја мислам дека, значи, помалку од 40. Добро. Дали рекоме плава коса, а? Помалку од 30. Одеднаш никој не знам. Лале, веќе доаѓаме до моментот кога ќе пукаме сите. Хајде. Е, време во тик-так, тик-так. Хајде. Чека, чека. Плава коса, плава коса. Плава коса. Висока. Капчи, what the fuck? Да бе доста Маја Лукичи и нема 30 години. И не ми плава. Бела е. Со цена коса е. Плава е, плава е. Знам бе, ама тога... Ато? Го тестирам, разбира. Нема таква певачка. Деца имаш? Која бе? Ева! А, ја па која е плава пејачка, жити мајка? Дани Димитровска! Дани! Ти не си македонка? Нема, кјути човекот, не можам... Не! Дука ти нешо... Таня Царовска! Абе, чекај, слушай. Дај бе, зашо кјути човекот? Ти ја дапчевиш да не си, не си ни та, шо си ти? Ти пејачка си бе? А цркиња да не си? Аделина Тахири! Аделина Тахири! Одете таму на Facebook и гледайте, пратите се што се случува Facebook комеда неден ако сакате карти за Балкан стендап, 4 големиот стендап евент, а ние се гасиме и да наточиме, т.е. не ни, ке ни дадеш да наточиме, не, ово е за тебе. За него е, нормално, ние ќе се останеме и ќе пиеме чајче. Со ова се ти нема да пиеш ништо. Нема да пиеме, поводи. Чао. Ајде, пријатно. No, I'd never dream that I'd lose somebody like you.